Пратеничката група на ВМРО Допомен и коалицијата за подобра Македонија остана на ставовите кои што ги кажа во текот на минатата недела во однос на барањата кои што доаѓаат од специјалното јавно обвинителство, тоа е дека нема да прифати никакво разгледување на било какви барања од страна специјалното јавно обвинителство од неколку причини. Првата причина е дека не прифаќаме никакви нови договарања, предоговарања, проширување на опфат, на време, на рокови надвор од тоа што беше договорено во рамките на процесот наречен пржин. И тоа без согласност од ВМРО ДПМНЕ не може да се согласи. Да се случи, а од ВМРО ДПМНЕ нема согласност за таква работа, заради тоа што се што беше поставено како приоритет и потреба од страна на сите субјекти вклучени во тие разговори, се беше овозможено. Втора работа, би сакал да подсетам дека од страна на специјалното јавно обвинителство, ова собрание беше наречено нелегитимно. Не знаеме по кој основ од ова собрание се бара промена на закони, ако е нелегитимно. Ако е нелегитимно, нема право нити да носи закони. Понатака и не беше доставен финансиски извештај, што е прв пат во плуралната историја на Македонија, може би и предходните 50-60 години во време на социализмот, не памтам, но веројатно е прв пат воопшто, одредена институција која што според закон одговара за својата работа пред собранието, да одбива да даде финансиски извештај како ги троши парите на граѓаните. Во овој конкретен случај станува збор за повеќе од 60 милиони денари, за кои што собранието беше одбиено да добие финансиски извештај. И трета работа е самото недоаѓање на седници на Комисијата за политички систем и грубо отфрлање на обврската да се брани извештај, се исто така доволна причина за пратениците, ценејки го и почитувајки го собранието како највисок законодавен дом во Република Македонија, да гласат спротивно на овие две барања. Тоа што овие барања доаѓаат од СДСМ, јасно говори дека практично СДСМ и СЈАО е синоним, е исто. Значи нема разлика помеѓу СДСМ и СЈАО. Тоа што СЈАО го работи е кампања на СДСМ, тоа што СДСМ го работи помага СЈАО да е тера кампањата на СДСМ во овој предизборен период. Затоа со чиста совест, одговорно и спротивно на желбата да се предлабочува политичката криза во Република Македонија, која што очигледно одредени партии ја има, гласавме против. Овие барања ќе гласаме во иднина против вакви барања. Дали има прашање? Поведете. Специјалното јавно обвинителство работи според законот за специјално јавно обвинителство, има долг наслов да не го кажувам целиот, но исто така во тој закон вели дека работи и во согласност со сите системски закони кои што ја тангираат работата на јавното обвинителство на Република Македонија и другите процесни закони, посебно кривичниот процесен законник на Република Македонија, така да третманот на тоа обвинителство е еднаков и ист. Не гледаме причина да навлегуваме во вакви работи во кои што би се ставило некоја институција во повластена позиција визави другите институции. Повторно ќе кажам и може би најбитно за вашиот одговор е дека не прифаќаме никакви предоговарања, проширувања на договореното, измени на договореното, тоа на што беше во пржино, тоа е договорено меѓу четирите политички партии, четирите политички партии сносат одговорност да го почитуваат тоа. А ние како пратеници имаме полно право да одбиваме вакви иницијативи заради непочитувањето на собранието, заради нарушување на угледот на собранието, заради одбивање да се даваат финансиски извештаи, заради тврдењето дека ова собрание е нелегитимно. Значи целосно индивидуално право пратениците имаат да постапат вака како што постапи. Мислам дека во еден од претходните одговори можете да го најдете одговорот на вашето прашање, тоа е дека специјалното јавно обвинителство работи според покреп според својот закон, работи според системските закони,
кои што го тангираат работењето и на јавното обвинителство на Република Македонија и на судскиот систем, така да мислам дека ако работат професионално, ако работат непристрасно, ако не работат во полза на кампањата на СДС, туку работат врз докази, тогаш ќе немаат никаков проблем, како што немаат никаков проблем и другите институции кои што работат по законодавството такво како што е досега. Не би сакал да навлегувам во суштина, да ви објаснувам околу изведувањето на доказите и надлежноста на судот при изведување на докази. Не би сакал да навлегувам во суштина да ви објаснувам што е контрадикторна постапка, во која што еднакви права треба да имаат и двете страни. Не би сакал да навлегувам во објаснување на презумпција на невиност. Сето тоа воопшто не треба да биде предмет како суштина на проблематичноста на предлогот кој што го гледате. Само ви ги нафрлувам за сами да ги истражите, но во принцип повторувам. Ништо повеќе од тоа што е договорено и тоа што нормално го имаат како можност сите институции во Република Македонија. Ние поддржуваме постоење на институција специјално јавно обвинителство. И гласавме за постоење на институција специјално јавно обвинителство со таков мандат каков што има, ограничен, за да работи на разрешување на најголемата, би рекол, политичка криза во Република Македонија. Жалиме што тимот кој што го раководи специјалното јавно обвинителство како институција не е на ниво на задача. Тоа специјално обвинителство функционира повеќе од година дена, а нема одговор на клучното прашање. Клучното прашање е кој, зошто, со какви цели, за колку пари, во каков состав го спровел прислушкувањето во Република Македонија. Значи, вие, исто е кој да ме прашувате, ако опозицијата има против министерот за одбрана, зошто не гласа се распушти Министерството за одбрана? Или ако има против Државниот завод за ревизија, зошто не гласа се распушти Државниот завод за ревизија? Значи, ние немаме, тој закон е донесен во друга постапка, ние немаме проблем со постојање на специјално јавно обвинителство, жалиме што тоа специјално обвинителство не си ја обавува функцијата во согласност со закон, жалиме што секојдневно има намерни или ненамерни прекршувања на законите од таа институција и цениме дека тимот кој што го раководи тоа специјално јавно обвинителство очигледно не е на ниво на задачата. Може Светлана, па вие, да. Да, повели, повели. Специјалното јавно обвинителство се жалеше на попречување на работата од големи со работа со голем број институции, еве вие него години подржувате за законите кои што бара специјалното јавно обвинителство. Не се плашите дека ќе бидете обвинети дека имате страф од проведување на истраги од Советот? Тоа е теза која што ја слушнавме од колегата Шилегов. Ви благодарам за прашањето како можност да се одговори. Воопшто не ни е страф. Ако ни беше страф, немаше да гласаме за формирање на тоа специјално јавно обвинителство, но би сакал пред граѓаните на Република Македонија, користејќи го вашето присуство, да потенцирам дека никој не е над уставот на Република Македонија и никој не е над собранието на Република Македонија. Тој што ќе се обиде да биде над уставот и над собранието, ќе ја добие лекцијата која што треба да ја добие. Лекцијата во почетна фаза е испорачена денеска и ќе биде така се додека не се почитува уставот на Република Македонија. Замислете, вчера имавме некој си странец кој да е, на кого што му е овозможено пристап во просторија кај што се чуваат доверливи податоци. Замислете, јас и некој колега од СДСМ да отидеме во германските тајни служби, да не внесат во некој магазин кај што ги чуваат прислушкуваните разговори за Ангела Меркел. Ако тоа не е ставање над уставот, ако тоа не е кршење на сите закони, ако тоа не е дрско и надмено однесување со подценување на граѓаните на Република Македонија, не знам што е. Затоа, апсолутно, немаме ништо против специјалното јавно обвинителство да си продолжи да си работи работата, ама тоа треба да го работи професионално, одговорно и не треба да го работи партиски. Да ве подсетам, до ден денеска ние немаме одговор од специјалното јавно обвинителство зошто поведе случај против битолскиот градоначалник Талевски за исти постапки за транспорт на ученици, за кои што Струмичкиот градоначалник потрошил три пати повеќе средства по изминат километар. Значи,
апсолутно тоа обвинителство работи партиски и работи надворот законите. И секоја негова постапка, за жал, ја продлабочува кризата и не оштварува својата цел. А неговата цел беше да одговори на клучното прашање, да расчисти околу сомнежите и тоа да го направи брзо и ефикасно. Заради тоа што во оваа држава, може би, раководството на СДСМ има амбиција оваа држава да уште година, уште две, уште три години да трае кризата и ниту еден друг граѓанин на Република Македонија. Така, ставот на пратеничката група околу извештајот, а со тоа и околу работата на специјалното јавно обвинителство, беше добро образложен. Имавме 8 пратеници кои што дискутираа на тема на извештајот и го кажавме нашиот став. Ние апсолутно сме незадоволни од тоа како овој тим го раководи специјалното јавно обвинителство и кажавме дека ден побрзо. Ако се случат промени, но за тоа треба согласно со сите 4 партии, ден подобро за Република Македонија, но тоа е, како да кажам, распространета одговорност. Не е одговорност само на ВМРО-ДПМН, заради тоа што постапката за избор на господијата Јанева одеше со согласно со 4-те координатори. Значи, било каква друга постапка, да одговорам и на едно прашање од предходно, било каква постапка мора да оди со согласно со 4-те координатори. Всушност, тоа значеше дека и за да се почне постапка за измена на законите, требаше согласно со четворицата координатори. Ова денеска што го видовте од СДСМ е само политички маркетинг, за да може да излезат на пресконференција и да кажат, еве, ВМРО, вака, така. Не може да има постапка за промена на закон или за промена на тим во обвинителство и така натака, без согласно со четирите партии. Многу месеци се потрошија за да се дојде до таа согласност, и имаме таа согласност и некој сега сака таа да ја пушти низ вода, за да еве политички поентира. Дали тоа е поврзано со желбата на некои политички партии да ги одложат изборите и дали тоа е поврзано со најновите истражувања на јавното мислење во кои што разликите се големи, значителни, практично с истите години, ќе видиме, времето ќе одговори. Ние се што правиме, не само сега, туку минатите година и пол, е ден побрзо Република Македонија да излезе на предвремени парламентарни избори како единствен начин политичката криза да заврши, а суверенитетот и правото на одлучување да не го држиме нити во резиденција на некој амбасадор, нити во канцеларија на некој лидер на политичка партија, нити во клуб на пратеници, туку правото на одлучување да го вратиме онаму каде што според Устав припаѓа, а тоа е кај граѓаните на Република Македонија. Вие повеќе. Очекуваме разговори во теков на седниот период. Јас неколку пати сум одговарал на ова прашање, не ви давал екстензивни одговори. Станува збор за 3 или 4 избирачки места кои што треба се префрлат од една во друга изборна единица. Значи, помалку од 2000 гласачи. Видете, ако има политички партии кои што сакаат овој момент да го искористат за да имаат тема за што да зборат пред граѓаните, во недостаток на реални мерки, политики, програми и така натака, ако сакаат само на бранот на некаков си национален романтизам да си прават агенда за свој настап пред граѓаните, тоа е нивен проблем. На крај мораме рационално да ги погледнеме работите и да ги решиме. Јас се надевам, не ја исклучувам можноста, се надевам и работиме на тоа да се заврши и таа работа пред распуштање на парламентот. Повелете. Не, апсолутно. Апсолутно, никаква промена на уставот во таа смисла. Ковид веројатно зборувал за друга држава заради тоа што во неговите 2 дена присуство во Република Македонија, едниот на СДСМ, едниот кај Катица Јанева, ниту еднаш не го каже името на државата. Веројатно човекот зборува за друга држава. Ајде, да постави да. 10 дена или 2 дена објавиа во некој веб портал една
Глупости. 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 Толку, немам друг коментар. Тоа беше одговор на мојата дискусија тука по извештајот на Катица Јанева. Некој си манипулира, си става во контекст, лаже, за да... И не беше само спрема мене како пратеник, јас на минатата пресконференција ви кажав, туку сите пратеници од ВМРО ДПМНЕ и Коалицијата за подобра Македонија, во тие неколку дена кои што дискутира за извештајот на Катица Јанева, 8 на број, за сите имаше манипулации и лаги во насока да не разубедат или да ни посочат дека не треба ние да зборуваме за очигледните прекршувања на законите кои што ги прави. СЈУ и СДСМ, пошто е исто. Таквите работи нема да не предомислат, посебно некога се злоупотребуваат такви теми кои што за значаен дел од граѓаните на Република Македонија се чувствителни. Класична глупост и класична намештајка.